40-годишниот пробиштипјанец претходно преку СМС пораки се заканувал на 18-годишната девојка дека доколку не дојде кај него дома, ќе ѝ се јави на родителите и ќе ѝ го загорчи животот. Таа викендов отишла кај него со намера да разговара и ја расчисти ситуацијата, кога била брутално нападната. Се обидел да ја силува, удирајќи ја главата во ѕид, а ја удрил и неколку тупаници по лицето. Девојката успеела да побегне и да го пријави случајот во полицијата. Увид на местото на настанот извршиле полициски службеници од Секторот за внатрешни работи Штип. 40-годишното осомничено лице е лишено од слобода и задржано во полициска станица во Штип за понатамошна постапка. По целосно документирање на кривично-правниот настан, против него, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело силување во обид, ќе биде поднесена кривична пријава. Ова не е прв случај поврзан со уцена и силување кој ги потресе пробиштипјани. Лани во октомври 25-годишен пробиштипјанец заработи кривична и притвор за силување на 11-годишно девојче, на кое на мобилниот и праќал компромитирачки фотографии кои тој ги направил кај него дома, уценувајќи ја дека истите ќе ги објави на Фејсбук. Случајот во полиција го пријави нејзиниот татко.